Не се согласуваш со платформата, активирај се или ќе плаќаш 5000 евра казна затоа што не зборуваш албански. Летоци со провокативна содржина утринава осамнаа низ цел Охрид, во куќи, станови, поштенски сандачиња, низ улиците со цел да ги повикаат граѓаните на непослушност и отпор кон албанската платформа. Летокот е насловен како Сеалбанска платформа Тирана 7.1.2017. На внатрешните страни испишани се осум точки од платформата со голема фотографија на албанскиот премиер Еди Рама, зад кого има карта на голема Албанија. На последната задна страница е отпечатен портрет на лидерот на СДСМ Зоран Заев, зад чиј грб стои картата на голема Албанија со двоглав орел заедно со текстот: „Ние не бегаме од платформата, имаме позитивен став кон неа.“ Охриѓани ги осудуваат ваквите провокации и повикувањата на протест. Сметаат дека се директен говор на омраза и распалување меѓуетнички конфликти. Посакуваат кризата да заврши што е можно поскоро. Да не се шири ова омраза, мислам, што постојат во држава. Јас мислам дека говор на омраза е. Не би требало таква работа да се деси овде во Македонија. Не, албански, дали турски или македонски, не знам какви. Само државата да оди напред. Џаба што излегве тие, веќе. Тие си знае сами. Инаку во Охрид и претходно беа испишувани провокативни графити адресирани до пратеници и новинари. Од СВР информираат дека трагаат по сторителите и изразија строга осуда за неколкуте слични инциденти досега.